Во блокот од 9 во Македонија наутро малку повеќе концентрација и внимание на културата. Го започнуваме се разбира на една многу бава тема за активностите, проектите, концертите на Факултетот за музички уметности. Мои гости професор Љубиша Кировски од мојата лева страна, продекан на концертни активности на Факултетот за музички уметности Скопје. Добро утро. И добро познат професор се разбира Драган Дутовски, член на деканска управа при Факултетот за музички уметности. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам што сте тука. Навистина една многу бава тема имаме. Ајде некако повод да ни биде и да влеземе во разговорот за патронатот на Факултетот за музички уметности. Драган, можеме со вас да концерт по повод патронатот? Да, тоа ќе биде на 6 декември, значи за неколку дена. Да. Со еден убав наслов и симболичен наслов, освојуваме простори, така барем реши деканската управа на идеја на деканот на нашата институција, тоа е професор магистар Дарија Андовска. Во смисла, освојуваме може би повторно простори, затоа што неколку години некако беше под пандемија, под посебни услови, намалена концертната активност на факултетот, како и се што се однесува на култура. Да. Така да практично тоа ќе биде годишен концерт на нашиот факултет, на кој што учествуваат сите оддели на факултетот, па еви отворена покана до публиката и до вас сите. Телевизија, до сите, да бидете дел од овој наш свечен чин. Да. Нова управа на Факултетот за музички уметности. Не по месеци, така? Така да свежи. Тоа значи дека свежи на новитети ќе пристигнат. Секако, секако, нели? Со секои новитети доаѓа нова енергија, нови идеи, зачнуваме, почнуваме нови работи. Така, со новата деканатска управа се осеќа вриежот прво во нашиот факултет во позитивна смисла. Да. Се одржуваат нонстоп семинари, работилници. Значи, имаме повеќе активности и развижување за истите. Токму ова е повод гостување за да зборуваме. Циклусот Музика Вива активно на програмата. Да. Што имаме се? Значи, циклусот Вива постои долги години, може би повеќе од 30 години на нашиот факултет. Меѓутоа, како што кажа колегата Дутовски, во изминатиот период, затекнати, нели, од пандемијата, која што на сите влијаше негативно. Особено на уметноста. Особено на уметноста. Да. Факултетот некако беше затворен, немаше случувања, концертни активности беа сведени на нула, буквално. Буквално студентите и факултетот се враќаат на голема врата. Секоја среда циклусот Музика Вива ги активира сите оддели. Значи, катедрата за клавишни инструменти, катедрата за гудачки инструменти и гитара, катедрата за дувачки инструменти, соло, пеење. Значи, полн капацитет на целиот факултет е во служба да секоја среда ние имаме концерти кои што за наша среќа и на наша голема радост, нели, веќе се чувствува. Еве, минатата среда, пред некој ден, сега во средата, имаше концерт на вокално-инструменталните одели на факултетот, преполна сала, радосни лица на студентите. Желни, да, буквално. Професоре, што тоа значи за студентите? Студирање и практична настава. Па се, на некој начин се исполнување комплетно. Да, ако ме прашате мене, тоа значи се. Затоа што пред се еден талентиран млад човек доаѓа на нашата институција да својот талент, својата дарба за музика да ја надгради и на крајштата да се види себе си на сцена. Така да во принцип предност на деканската управа денешната или новата деканска управа е што сите внатре кои се членови, значи сите професори се видни уметници, познати на македонската и светската сцена, можам да кажам. Така да во принцип ние сме и голем дел од професорите настапуваат со своите студенти. Така да тоа е добар, супер. Нема ништо подобро од тоа, па како не? За студентите и во секој случај земавме едно сериозно темпо. Веќе за месец и пол дена има многу активности, а
каде не е крајот, само да сме живи и здрави и ние и студентите, така, така да, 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 да. Што се однесува до добри концертни настапи, програмски, програмски и се друго ќе биде многу полесно кога се има желба да се настапува на сцена. Верувам дека си уште убава и позитивна атмосферата на факултетот. Паметам години назад, сум била на факултетот, да, во посета. Да. И се подпевнувало нисходниците, кои како поминува сите подпевнуваат. Така едно убаво расположение било. Беше тоа едно време, сега малку има една тмурна, што рече Љубиша, атмосфера. Меѓутоа... Но еве момент како да, еве се момент, возобнови. Прво, активности, многу активности, тоа значи... целосно враќање на студентите на сцената и малку ги изфорсиравме, ми се чини, затоа што нема време доволно да се подготват, во, барем според сознанијата кои што ги имаме. Меѓутоа, тоа ќе следи со свирачка или изведувачка кондиција, ќе си дојде сама по себе. Па се разбира дека ќе дојде. Да. Отворени предавања на Факултетот за музички умитности, што е предвидено? Значи, тоа е исто новитет на нашиот факултет, затоа што редовно се одржуваат отворени предавања. Добро. Значи, започна отворено предавање имаше колегата Зоран Костадиновски, гитарист од одделот за популярни жанрови, каде што нели зборуваше за джез воисинг, за гитарата, нели за джезот, за импровизација, за многу други работи од нивната стручна област, нели? Добро. Гледам дека голема заинтересираност имаше кај публиката. Потоа од балетскиот дел тука беше Елизабет Колевска со нејзино предавање за балетот и воопшто за уметноста, нели за балетската уметност. Потоа имаше предавање Андријана Јаневска, нели за вокално пење, конкретно нели за музиката, за нејзината стручност, каде што на наша голема радост во салата видовме многу, многу млади лица кои што се занимаваат со пење, кои што беа заинтересирани да чујат. Тоа се се показатели дека заинтересираноста за нашиот факултет е голема и со вакви нели лица, со вакви презентери на секако дека ќе има голем интерес за запишување на нашиот факултет. Да, и јас да се надоврзам, затоа што може, сум дел од тој циклус на предавање, така, моето предавање на тема праисториски звучни артефакти ќе биде на 14-ти. Така да тоа е еден циклус предавања кој што се провлекува и низ двата семестри. Има голем интерес, разноразни теми од сите области што ја се засегаат македонската култура воопшто. Така да за неколку дена на трети имаме и симпозиум на кој што имаше на почеток, за почеток слаб одзив, меѓутоа пак од надвор колешката продеканот за настава Сонја Джепаровска оствари контакти со работници од надвор, така да исклучително успешна ќе биде и оваа вечер на трети. Да, и затоа посебно ќе зборувам, сакам само да прашам нови отворени предавања. Има ли заинтересираност од идни, да речеме, под наводници студенти? Како не? Да како се запознаа, да не само до некој што веќе се принцип, студира. Тој циклус на предавање се од отворен тип, значи може секој да присуствува, особено студентите, дури не инсистираме да бидат присутни, затоа што секој од нив во иднина може и да се пронеде себе си во една сфера на научно истражување, нели, која што ќе го загатне или ќе се прояви интерес за таква една област. Така да сметаме дека тоа е одличен и пребор. Значи, секоја среда, буквално, и двата семестри се букирани со теми, со циклус од предавања, Вива музика, Вива си е исклучително, исто полна со програми. Да. Ке кажам дека практично оваа учебна година е, што се однесу барем до тие две активности на факултетот. Успешна. Преполна. Како агенда? За она што го спомнавме, го начинавме оваа сабота, симпозиум тема уметноста во време на ковид. Заклучивме дека најпогодена беше уметноста во време на ковид, кој се ќе има свое излагање. Може вие повеќе, Љубиша, околу тоа, професора? Па, буквално ќе бидат застапени луѓе од сите институции. Значи, ќе има од факултетот за музичка уметност, ќе има од вашата куќа представници кои што ќе имаат, нели, своја презентација, ќе има од ЕСРА факултетот. Добро. Од универзитетската библиотека,
Значи, буквално ќе бидат застапени луѓе од сите сфери и ќе зборуваат нели за она што се случи, не дај Боже да се повтори повторно, нели. Никако го заборавивме периодот и се надевам дека така ќе остане, дека ќе зборуваме, ќе се сеќаваме на некое време кога моравме да поминеме. Посебно беше тажно за нашиот факултет затоа што без можете да замислите празни ходници. Да. Не се слуша. Без подпевнување, без некоја игра. Нема подпевнување, без, нема музика, нема джагоро. Ништо. Интеракција со познат. Публика. Знаете, изведува да, публика, да, да. Тоа е. Нема ништо. Тоа е суштината на нашата институција, да. За да ги негува тие релации така да. Студентите сите испити беа преку, нели, снимки од своите мобилни телефони. Па не е тоа тоа. Малку и невкусно. Да, па да. Така налагаше и правилото така да. Да, да, едноставно. И едноставно работевме по препораки и да, и како сите. Да, како сите и така. Да. Тоа е велам, се надевам дека ќе зборуваме за некој време кој што сме морале да го поминеме. Сакав да прашам како е поглед на тоа дека сите факултети забележувам овој период имаат отворени денови, комуникација со идните поднаводници студенти, примамување, каква е заинтересираноста на за факултетот за музички уметности? Имаме ли нови генерации кои, ајде, може и двајцата да се вклучите во разговорот? Па еве, јас како постар малко люди, што скоро пред фензија, по возрасе. Па да. И постар, ке си кажам, постар сум, хвала Бог. За жал се осипуваат генерациите. Тоа е еден негативен тренд, верувам, не само кај нас. Меѓутоа, ние имаме на факултетот некои состојби кои што деканската управа, новата деканска управа во ОД ги решава. Со долги години прво немавме студентска организација. Значи сега веќе професорите и деканската управа се состанува, разговара со студентите и инсистира да се создаде тој правен сегмент затоа што они имаат свои права и се разбира треба да работат на тоа. А тоа значи дека влезот, односно разговорите на професорите или интересот на наставничкиот колегиум да разговара со своите и сегашни студенти ќе иницира и нови генерации. Практично и тоа е едно од, ми се чини, и првичните наши новитети. Одлуки. Не е новитет, да. Него одлука нешто, е да сакате, се да. Работи на идните генерации, значи да се стапи во контакт со средните музички школи, кои што практично ги ајде ке кажем. Треба да ги трасираат кон вас. Така, да ги насочуваат кон нашата институција. Да. И тоа е една непопуларна една состојба години ве наназад, а ние планираме и имаме планови. Секој од нас, секој член на деканската управа има свој и уметнички интегритет. Само, не сме ние само предавачи, не сме наставници, него сме и културни работници, научници и така натаму. Да. Значи, да. Секој својот индивидуален капацитет го става во служба и како пример на идните генерации. Така да тоа ќе биде една од главните активности на деканската управа. Друго, тоа е се тековен проблем кој што ќе се решава во ОД. Ми се допаѓа оваа нова енергија. Се надам ќе ве задржи. Дефинитивно деканската управа има свежа енергија, затоа што, пак ќе кажам, таму учествуваат колеги кои што се на интернационалната сцена, дали наши врвни музичка сцена, дали се композитори, дали Дарија Андовска, професорката, има освојува награди низ целиот свет, нејзини композиции се изведуваат. Јана исто така е член во некои бордови, некои европски светски асоциации, така натаму. Професор Го, да не ги редам имињата. Да, никого ќе заборавиме. Секој од нив го дава во придонес. Да, како придонес, негови одличен е и професионален успех, нели? Можеби треба, нели, да се отвори една трибина отворена, да се зачне темата за оркестрите. Конкретно а во вашата куќа, во вашата куќа кој што работеа долги години, а нели за жал веќе не функционира. Да. Мислам, тоа исто е голема одлична идеја. Да, голема болка за музичарите, затоа што можеби е тоа дел од проблемот што помалку студенти се запишуваат на факултетот за музичка уметност, не само во Скопје, бидејќи не сме само ние, нели? Постои факултет за музичка уметност и во Штип. Добро, ние зборуваме сега за Скопје. Да. Меѓутоа, нашиот факултет е најдобар, дефинитивно е најдобар. И најстар, Да. Традиција, историја. Можете да се замислите како студентот
сака да се запише на факултетот, а перспективата сега младите луѓе секако дека прво се запрашуваат што би имал јас во иднина. Да, нели? Да, да. Големо олеснување би било кога повторно би профункционирале оркестрите во македонската телевизија, хорот исто така. Нели, јас сум бил како помлад човек, сум работел и во камерниот оркестар на македонската радиотелевизија и во народниот оркестар 4 години. Значи, секако би сакал да се врати тоа време. Како и вашата, како вашиот факултет и оваа куќа има традиција, спомени, историја. Верувам дека и вас ве враќа на некое многу убаво време, но и овие нови генерации треба повторно да возобновиме некое. И уште нешто сакам да кажам. Нашата институција со години, иако тоа го напуштивме, некако се запусти тој интерес за музичкото образование или музичката култура во основните школи, дефинитивно. Значи, може би една вина, една тронка или една трошка вина имаме и ние како институција, затоа што пуштивме тој сегмент на образование да се развива сам по себе и ви гледавме дека не оди. Па ни разговаравме на таа тема, ќе направиме напори да имаме отворени средби со колегите кои што предаваат во основните школи. Тоа е одлична идеја. Па да, затоа што се растат. Затоа што талентот излегува на видение само на тоа. Тоа него односот, иако тука има една културна политика во државата што се однесува до културата, нели? Меѓутоа ние со добри примери, со добри иницијативи се надевам дека ќе успееме да го вратиме сјајот на музичката култура на ниво на држава. Затоа што се опадна интересот. Музиката е нашиот амбасадор. Мана, тоа е чувар на идентитетот на една нација. Мислам, тоа е и двигател на идентитетот, така да е многу значен сегмент. Ви благодарам многу за гостувањето. Навистина се разбира чист и задоволство да се слушне експертската фела, нашата, домашна, кога ќе направи анализа и со цела полна парија, без разлика, велите по возрасен сте, но искуството, енергијата за придонесување за нови генерации. Така? Да, така. Ви благодарам.